Луѓето кои имаат две деца живеат подолго. Истражувачите откриле дека раѓањето деца е поврзано со долговечноста на родителите. Анализирајќи ги мажите и жените родени помеѓу 1911 и 1925 година и нивните деца, тие заклучиле дека поради поддршката на нивните синови и ќерки, стресот кај родителите во постарите години од животот веројатно ќе биде помал, што ќе доведе до подолг живот. Друга многу интересна студија покажала дека мајките кои имаат две биолошки деца живеат подолго од жените кои немаат деца или имаат само едно дете. Но се чини дека да се има две деца исто толку важно за мажите како и за жените. Истата студија го анализирала и поврзала бројот на деца и очекуваниот животен век на мажот. Резултатите покажале дека во споредба со татковците без деца или со едно дете, мажите со две деца живеат многу подолго. Дури посвојувањето може да има значителни придобивки. Придобивките се крајно изненадувачки и инспиративни. Жените кои посвоиле две деца имале уште подолг животен век во споредба со биолошките мајки. Друг прилично интересен заклучок е дека усвојувањето на дете се чини дека додало 3 години на животниот век на мајката.